Оџаците и годинава ќе останат неисчистени, бидејќи досега општините не обезбедија служби за нивно чистење. Граѓаните реагираат барајќи превентивно решение, но обучени лица кои оваа работа би ја завршиле нема. Тие се на идеја дека би можеле и пожарникарите да ја вршат оваа услуга. Па мислам дека не е лошо ако можат да го прават и ако смеат да го прават, они да и наредат некој да го прават, би требало да го прават. Треба. Јас немам за чистење, сум у гарсонјера, ама у зградата ако запале, мене нема да ме деле. Па добро ако можат. Оти таа ризична работа малку. Општините сериозно размислуваат на оваа тема. Интересот на граѓаните беше причина повеќе да разговараме со јавното претпријатие ИСАР и со противпожарната единица, за да практично оспособиме неколку вработени кои што практично ќе имаат можност да ги сервисираат потребите на граѓаните, пред се затоа што станува збор за дефицитарна дејност која што во овој момент граѓаните имаат потреба од неа. Согласно потребите и, нели, законската обврска, на план сме, меѓутоа имајќи ги во предвид севкупната економска криза, ќе видиме согласно можностите за финансирање во престојниот период да ангажираме лице кое би излегло во пресрет и на граѓаните, дел на компаниите, а секако пред се во пресрет на превентивата од пожарите на оџаците. Еден од граѓанските предлози беше пожарникарите да ја превземат обврската. Кај нив има позитивни сигнали, но Па како идеја на граѓаните, идејата не е лоша, но сепак пожарната стои овде за пожари, за елементарни непогоди, а за вакви работи пожарната секогаш ќе биде во пресрет на граѓаните. Исклучок помеѓу општините во регионот е Македонска Каменица. Таму, комуналците со години наред ја вршат оваа практика. Години наназад за чистење на оџаците се грижи комуналното претпријатие, досега ефективно си ја вршат својата работа и пред два-три дена веќе имаме направено повик до граѓаните да се направи план и според тој план и динамиката на работа да бидат извршени тие услуги на нашите граѓани. Значи, чистење на оџаците. Во источниот регион, околу 60% од домаќинствата се топлат на дрва, што во превод значи во грејната сезона да имат над 20.000 оџаци. Доколку не се исчистат на време, сите тие се потенцијална можност за пожари.